43 граѓани, односно семејства од ранливи категории, би требало за неколку дена да ги добијат социјалните станови во новоизградената зграда во населбата Драчевик. Тоа го вети и министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски при неодамнешната посета на Пониква. Деновиве социјално загрозените семејства кои аплицирале за еден од становите очекуваат да бидат рангирани во првите 43 и се надеваат дека есента и зимата ќе ја дочекаат во нови современи живеалишта. Во најбрз можен временски период, станува збор за денови, ќе биде извршена распределбата на социјалните станови во општина Кочани во зградата која што е направена. Оваа модерна зграда располага со 1620 метри квадратни корисна површина. Се изгради со средства од Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор на Република Македонија. Пролонгираното доделување на становите од околу две години, според министерот за транспорт и врски Горан Сугарески, се должеше на комплетирањето на зградата. Становите ќе бидат доделувани согласно програмата за лица во социјален ризик и се со површина од 35 и 45 метри квадратни, а вкупната инвестиција изнесува над 54 милиони денари. Јавниот повик беше распишан во соработка помеѓу Министерството за транспорт и врски и Министерството за труд и социјална политика.